Добар ден. И денеска сме во општина Каменица во посета на населените места Цера и Косевица. Овде сме, така речено, како во Швајцарија. Меѓутоа, општ е заклучокот кај граѓаните, општ е впечатокот дека постои голема разочараност од власта на ДУИ и нивните слуги од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Криминалците кои што народот го доведоа во беда и во сиромаштија. Парите ја изгубија својата вредност, а задолжувањето на Македонија и на македонските граѓани е највисоко во историјата. Тие пари ќе треба да ги враќаат идните генерации, односно идните Македонци, Албанци, Турци, Роми и така натаму. Се додека е ова структура на власт од ДУИ и од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Македонија ќе тоне и ќе губи. Ќе го губи достоинството, ќе го губи идентитетот, ќе ја губи економската стабилност, ќе го губи просперитетот, односно ќе го губи и народот. Токму затоа на Македонија се потребни промени, да дојдат лица кои што имаат визија и кои што имаат капацитет и одлучност да се справат со овие криминалци, овие неранимајковци на власт, да ги пратат на обвинителни клупи, а Македонија да ја изведат, односно да ја одведат таму каде што заслужува, тоа е во Европската Унија. Благодарам.